Кај Чупич, кај единствениот ракометар, што може по втор пат во серија да дојде до шампионскиот трофеј по минатата сезона со Келце. Минута и 15 секунди. Ние продолжуваме со фрлање од 9 метри и со играча плюс за во овој напад по исклучувањето на Лука Карабатич. Борозан, Душебаев, Душебаев, оди за Димиров, Димиров! Крај голот. Последни 50 секунди. Не може да биде ниту лесно, ниту едноставно. Вардар има гол предност. 20.000 нанозе по салата. Триесет секунди до крајот. Запрен. Нарцис. И тајмаут на 28 секунди. Гесхаймер. Далеко од оваа позиција. Карабатич. Крај голот. Подарок ли е ова? Да продолжи нападот. 13 секунди. Мора да се издржи. Сега може би се потребни брзи фаули. Нилсен ќе офрла во игра. Договор меѓу Никола Карабатич и Нарцис. Кањења се напреден. Нарцис. Погодува Нарцис. Четврти погодок. За 23-23. 7 секунди до крајот и тајмаут. Секунди до крајот. Вардар го има последниот напад. Стојлов Циндрич. Душебаев оди. Душебаев, еве го Чупиш! Гол! Гол! И трет пат! Гол! Меѓутоа, овој пат за европска титула! За европска титула, гол! Каква победа! Каков надпревар! Епски! Па ајде конечно и ние да се израдуваме на еден ваков трофеј, на една ваква титула. Еден ваков надпревар. Би легнал и јас сега како и повеќето ракометери на Вардар. Неверојатен момент за Македонија.